Добро и од мене еден поздрав на медиумите, на премиерот, на министерката за социјална и труд. И што да ви кажам, ја мислам дека ова фирма, нашата фирма, компанија или како да го наречеме, ја сум задоволен, бидејќи ја 18 години работев у Германија и напуштив Германија и така ме донесе среќата во оваа компанија. 5-8 години се запослив и мислам дека условите ги најдов исто како у Германија. Тоа да ви кажам искрено, бидејќи сега ги гледам младите, викат идеме у Германија, ама и животот тамо не е како што мислиме ние. И јас сум задоволен, почнувајќи од директорите Дарко, Маријана, сме задоволни како ова и плюс сега со минималната плата, благодарение на компромисот што го премиерот го најде со партнерите, мислам, синдикатот, работодавачите, најдоа еден компромис, таа вечер многу се заблагодарам на премиерот што сварно најдоа компромис. Значи, кога се најде еден компромис, значи, убава работа. Сега 18.000, мислам дека не е многу, ама за еден скромен живот ќе се онади, ама мислам дека и понатаму ќе раста платите. Ако работиме повише, директорите ни носат све нови машини, продуктивноста ќе расте. Ја мислам дека за нашата компанија не можеме да се жалиме. Ја зборувам за нашата компанија, за другите компании не ги знам условите таму, ама условите ни се нај. Фала за медиумите, фала премиере и на крај сакам да ви го честитам новото избран како премиер на нашата Северна Македонија и првим здравје и све најубаво исто и на вас, министерке. Срекна работното место што го дојдовте како министерка и све најубаво ви пожелувам првим здравје да имаме, па другото све полека-полека ќе дојде на своје место. Фала и на медиумите.